8 минути терор, 7 жртви, 48 ранети. Тероризмот третпат за 3 месеци се е страф на улиците на Британија. Злосторничкиот поход почнува 2 часа пред полнок на Лондонскиот мост. Белокомбе со брзина од 80 км на час влетува во група пешаци. Но кошмарот не завршува. Тројца терористи излегуваат од возилото, извикуваат ова е за Алах и со ножеви почнуваат неселективно да ги бодат минувачите во близина на пазарот Бороу. Многу луѓе почнаа да бегаат, некои лежеа на земја. Ние трчавме стотина метри и тогаш слушнавме пукотници. Влегавме во еден ресторан и се сокривме во визбата. Таму останавме еден час. Полицијата брзо интервенира и ги ликвидира напаѓачите, кои на себе, од се уште неразјаснети причини, носеле елеци со лажен експлозив. Видов двајца вооружени полицајци како се наведна и беа за црно БМВ. Велеа да бегаме, потоа почнаа да пукаат, слушнав 3 истрели. Во 22 часот и 8 минути синоќа ние примивме информација дека возило удрило во пешаци на мостот во Лондон. Возилото продолжило да вози, а осомничените го напуштиле возилото и се обиделе да избодат голем број луѓе, вклучително и сообраќаен полицаец кој заврши со сериозни повреди. Премногу бевме толерантни кон екстремизмот. Мораме да кажеме доволно е, порача британската премиерка Тереза Меј, која најави нови остри мерки во борбата против исламистите. We cannot and must not pretend. Не можеме и не смееме да се преправаме дека работите ќе продолжат како досега. Напаѓачите ги поврзува исламскиот екстремизам. Тоа е идеологија што тврди дека нашите вредности не се во согласно со исламот. Сите политички партии ја прекинаа кампањата за изборите закажани в четврток. Осуда стигна од сите светски лидери, а американскиот председател Трамп оцени дека нападот ја потврдил потребата за забрана за патување од муслиманските земји. Пред 10 дена бомбаш се разнесе на концерт во Манчестер и уби 22 лица, а пред 2,5 месеца автомобил усмрти четворица во Лондон. Не може да има оправдување за терористичките дела. Тие нема никогаш да не победат и да го застрашат Лондон. Синокешниот напад со прегазување пешаци е четврти во низа во Европа во последнава година. Поној во Ница, Берлин и Лондон.